Значи, се наоѓаме во просториите на јавната општинска установа Детска градинка „Детска радост“ Струмица, а причина е доделувањето на донацијата, што се состои од товарно возило, марка Volkswagen Caddy, за потребите на детската градинка при дистрибуција на храната до останатите детски градинки, кај што не се готви храната. Тоа е, проектот е составен во износ од 14.240 евра, од кои најголем донатор за купување на ова моторно возило е од германската амбасада во Македонија, односно во износ од 8.000 евра, и дел од средствата до 14.240 евра беа исплатени од страна на општина Струмица и од крајниот корисник, јавната општинска установа Детска градинка „Детска радост“ од Струмица. Значи, како што рековме, возилот ќе го употребуваат за дистрибуција на храна до останатите детски градинки, како и за дистрибуција на храна до Народната кујна, која што се наоѓа во Струмица, и носат секојдневно оброк што се припрема тука во градинката за 120 оброци и дистрибуција на храна до општина Василево за 40 оброци. Јас уште еднаш им се заблагодарам на амбасадата на Сојузна Република Германија во Македонија и се надам дека овој проект нема да биде последен, ќе се гледаме и понатаму со идни проекти кои што ќе бидат во корист на останатите субјекти во општина Струмица. Ви благодарам. Добар ден на сите. Голема ми е честа денеска што сум во Струмица. Повод за тоа е примопредавање на два проекти од програмата на малите проекти на Германската амбасада, програма која што е пред се наменета за директна поддршка на што е можно поголем број на население на местото на живеење и дејствување. Во Струмица оваа година се погоди да имаме два проекти. Едниот е поддршка на Здружението на лица со телесен инвалидитет, Мобилност, од каде што туку се вративме, и каде што дониравме рампа за влез во возило на лица кои што се со телесен инвалидитет и кои што се во инвалидска количка, и се надевам дека на тој начин барем малку придонесовме во зголемување на нивната мобилност, и исто така дониравме грејно тело за користење во нивните простории, каде што гледаме дека и покрај нивниот телесен хендикеп, тие лица се многу креативни, учествуваат во разни спортски натпревари, уметнички натпревари и така натаму. Што се однесува до донацијата во детската градинка, односно во детската градинка и нејзините клонови на општина Струмица, јас ви посакувам на сите со здравје да се служите со возилото уште долги години. На децата им посакувам многу насмевки, многу здравје. Германската амбасада со големо задоволство го имплементираше овој проект. Ја користам оваа прилика да се заблагодарам за професионалноста на тимот од Одделението за меѓународна соработка на општина Струмица, кои што со својата ангажираност многу придонесува кон успешна имплементација на овој проект, како и на градинката „Детска радост“, кој што, ете, препозна една потреба која што со заеднички сили, со заеднички финансиски средства успеавме да го претвориме во проект кој што заеднички го реализиравме. Од името на сите вработени и децата од детската градинка „Детска радост“ од Струмица, за да се заблагодариме за донираното возило на Германската амбасада и на градоначалникот на општина Струмица Зоран Заев. Со ова возило во нашата градинка, во јавната општинска установа за деца „Детска радост“ Струмица, ќе се подобри функционирањето на работните задачи во детската градинка, посебно во делот на навременото и безбедно дистрибуирање на храната помеѓу петте детски градинки и една народна кујна.